Видовте ли новите докази? Што значат тоа за обвинетите? Ќе може ли да ги прокоментирате? Токму поради тоа да предложените докази беа пообемни, значи ние немавме никаква можност денеска истите да ги развиваме, да видиме за какви докази се работи. Имавме потреба да ги проучиме истите и да се произнесеме во наредниот претрес дали се согласуваме истите да бидат изведени како доказ во текот на постапката. Освен тие докази беа предложени и вербални докази со слушување на повеќе сведоци кои што биле во тоа време вработени во државната безбедност. Така да, според застапникот на обвинението, тие се сведоци кои што имаат сознанија за текот на предистражната постапка. Што очекувате тие да кажете? Ние со оглед дека до сега не се изведени како докази, не беа сослушани, апсолутно немаме никакви сознанија. Зависно како они ќе дадат исказ, понатаму ќе знаеме какви се нивните сознанија. Специјалното јавно обвинителство остана во целост на обвинението, меѓутоа предложи докази кои што рековте добро дека ги немате видено, меѓутоа колку очекувате дека тие ќе го промена текот на постапката? Застапникот на обвинението кога побара да се изведат дополнителни докази, пообемни докази, тоа барање го подкрепи со потребата од целосно расветлување на фактичката состојба, правилно утврдување на целиот случај со цел понатамошниот тек на постапката да се види каков тек ќе заземе. Значи и ние како одбрана ќе имаме право на докази да предлагаме, така да сега е прерано да зборуваме за исходот на постапката по изведување на доказите кои се предложени од страна на обвинението. Кога планирате да предложите? Ние очекувавме, да ви кажам, вистина дека ќе бидат предложени круцијалните сведоци по предмет, а тоа се Саш Мелков и Гордана Јаковска, бидејќи тие се во разговорите, тоа е, значи, општо познато. Меѓутоа, бидејќи тоа не го стори специјалното јавно обвинителство, ние како одбрана тоа сигурно ќе предложиме. А мислам дека начинно со овие предлози на специјалното обвинителство дека ќе се согласиме.